Празникот Преображение Господово спаѓа во големите празници што ги празнува Светата Христова Црква, но тој и со поголемиот број обичаи и верувања има значајно место во животот на нашиот народ. Така што во целокупното празнување на овој празник следиме повеќе слоеви на народната култура. Според народното верување, тогаш за прв пат во годината се бере грозје и се носи во црквата каде што свештеникот по молитвата го благословува. Во краиштата каде што нема грозје, се осветуваат други плодови како јаболка, сливи и слично. Овој чин претставува и благодарност кон Господа за сите дарови на земјава. На Преображение во црквата се дава нафора и грозје. Тоа не е нафора во вистинска смисла на зборот, туку само благодарност кон Господа за плодовите. Во народот постојат повеќе верувања поврзани со овој празник. Поради заладувањето на времето се верува дека на тој ден се преобразува природата. Лисието на дрвјата почнуваат да венат, а и водата станува студена, поради што на Преображение луѓето за последен пат се бањаат во реките.